Денеска во просториите на полициската станица во Кочани се одржа втората крводарителска акција планирана за оваа календарска година. На денешната акција крв даруваа 17 полициски службеници, бројка која е помала во однос на претходните крводарувања, но поради вакцинирање и ревакцинација на вработените во полициската станица. Денес во просториите на ОВР Кочани се одржува втората по ред од предвидените три крводарителски акции за оваа тековна година. Досега, значи, до пладне, некаде околу 17 колеги имаат дарувано крв. Да кажам дека заинтересираноста е огромна, но не се сите во можност да даваат крв поради самата постапка на вакцинација и ревакцинација. Јас сум задоволна од текот на одвивањето на оваа крводарителска акција, која што е во соработка со Заводот за трансфузиона медицина од Скопје. Голема благодарност до сите колеги кои што досега даруваа крв, спасија живот и повеќе и понатаму да бидеме хумани и да даруваме крв. До крајот на оваа календарска година се планира да се реализира уште една крводарителска акција според годишниот план за крводарување во полициската станица, која е планирана за во месец ноември.